Еј, виднаш да си одиш од оваа улица. Слушаш ли? На вистина не знам зошто децата те направиле тука, кога ова е мое место. Еден Снешко е доволен за цела улица. Ајде, оди си. Ма полека. Немој, многу сум скокотлив, немој. Престани веќе, еднаш ти реков дека многу сум скокотлив. Јас ти советувам што побрзо да си одиш. Ама зошто? Напротив, мене тука многу ми се допаѓа. Види го ти него, па уште се подбива со мене. На вистина, ова ги поминува сите граници. Ти реков да не ме разлутуваш. Сега сум многу лут, на вистина сум наутен. Ах, што направив? Леле. Се извинувам. Не го сакав тоа. Те молам, прости ми. Жалам што те бутнав. Јас ништо не можам да сторам. Сега единствено, само децата можат да ми помогнат. Утре, кога ќе излезат на улица да си играат со снегот, ќе ги замолам да ми помогнат. Леле, -5 степени. Леле, колку е убаво. Токму ваква улица и ми се допаѓа. Студено е, а кога е студено, мене ми е најубаво. Се извинувам, Снешко, се извинувам, но оваа улица е моја. Тука живеам јас, само јас. Навистина? Па кој си ти? Јас воопшто не те познавам. Улицата ми се допаѓа и мислам дека тука да останам. Не оди тоа така. Улицата е моја. Децата мене тука ме направија. Може би ти си ја погрешил улицата, а јас да те прашам тебе од каде доаѓаш? Не ја погрешив јас улицата. Јас живеев во близина на една фурна. Ама таму, знаеш, ми беше премногу топло и за малку ќе се стопев. Затоа тргнав да барам по студена улица. И ете си ја најдов. А знаеш ли ти, дали знаеш ти дека на една улица може да живее само еден Снешко и тоа вака убав како мене? Така ли? Тогаш веднаш да си одиш. Што е? Зарем уште си тука? Слушај, немој да ме лутиш. Оди си. Еве, одам. Ау, овој ќе се лути од мене. Подобро ќе биде да си одам. Како да го истерам големиот Снешко од мојата улица? Тешко ќе можам сам со него да се разберам. Се сетив. Ќе му помогнам на малиот Снешко што го бутнав да стане. Па двајцата ќе бидеме појаки, со здружени сили. Од него ќе бидеме многу појаки и така ќе го истераме. А со помалиот Снешко не е тешко да се излезе накрај. Ајде, Снешко, стани! Леле, колку си тежок, Снешко, леле, половината отиде. Оп. Добро е. Најпосле успеав. Другар. Да. Сакам да ти се извинам. Навистина ти се извинувам. А зошто? Грбот. Па зарем заборави, Снешко? Па заборавив. Што беше? Да, се сетив. Ти сакаше да ме истераш од оваа улица, па ме бутна. Да, се сетив и ти се налутив, да знаеш. Добро, сега било што било, а сега е најдобро да побрзаме, зашто на нашата улица дојде еден голем Снешко, не знаеш колку е голем, и ако навреме не го истераме, ќе мора да си бараме нова улица, Снешко. Што зборуваш? Во тоа ли е работата? Ајде тогаш да одиме. Знаеш, иако пред малку беше груб со мене, па и не заслужуваш да ти помогнам,
Ама, ајде да одиме. Затоа ти се извинувам. Но, ајде да побрзаме, зашто еве го гледам големиот Снешко како доаѓа. Ле, нешто ме допира. Страв ми е, Снешко, страв ми е. Како да плаче некој, што плаче? Леле, Што е тоа? Леле, не знам. нешто ме душка, што е? А то кученце. Кученце, зошто плачеш? Јас се изгубив, па сега не можам да си го најдам патот до дома. О, кутрото тоа, дојди кај дедо Снешко да те гушнам, дојди. Не сакам, беги, не ме допире. Не сакам. Зошто? Зошто не сакаш? Па јас те сакам да те утешам. Не сакам, па ти си студен, сите сте студени. Не сакам да ме допира никој од вас, Оф, па ти колку си нежна. Добро, не те допираме, но ние сакаме да ти помогнеме. Ама како? Па зарем не знаете? Кученцето кога излегло од дома, зад себе отставило траги од своите шепи. Затоа ќе го свртиме сега и по своите траги ќе се врати дома. Ете. Па ајде тогаш, ајде да го свртиме, ајде. О, не. А сега зошто плачеш, кученце? Зошто плачеш? Па снегот ми ги покри моите траги. Но не плачи, куче, но постои начин ние ќе ти помогнеме. Мораме нешто да смислиме, па се сетив, немој да плачеш. Зошто па нас ни служат метлите? Зошто, а? Зошто? Па се знае да се тепаме. Ајде да се тепаме за тепање. Доста де па ти, пак со тоа тепање, не е за тепање. Метлите ни служат за метење. Ете, затоа сега ќе го изметеме снегот, кученцето ќе си ги најде трагите. И ќе се стигне дома. Ајде да почнеме сите. А ти, кученце, гледај по нас и оди. Другари, тука живеам. Нема потреба повеќе да метате, престанете. Многу ви благодарам. Многу ви благодарам. Пријатно облегувам во кукичката. Колку ми е мило што му помогнавме на ова кутро, кученце. И мене ми е убаво и драго. Знаете што мислам јас? Мислам дека не треба повеќе да се караме, другари, бидејќи заеднички му помогнавме на кучето. Треба да се смириме и да бидеме најдобри пријатели. И уште нешто да ви кажам. Вие многу ми се допаѓате. Само не знам дали јас ви се допаѓам вам. Другари? Секако дека ми се допаѓаш. И мене многу ми се допаѓаш, и мене. Дури и те сакам. И јас те сакам. А сега заедно да си прошетаме по нашата улица. Колку убава зимска ноќ.